сите сектори си ги делат како мафијаши, тие се мафијаши. Вика, знаете, ние сме во коалиција, ајде вие ќе го земите овој сектор, ваму ќе имате толку 5, 7, 10 министри, ова е ваше, ќе си вработувате ваши. Па ова го нема нигде, бе, ова, се смеам сега, смешно ми е дека викаат луѓето полошо од Колумбија. Па Колумбија 100 пати поарно од нас. Таму има можда повеќе дрога. Па Колумбија, ова го нема нигде на светот. Ова што ни се случува и затоа јас, како човек, затоа се ангажирав и затоа да формираме еден политички субјект и денес работам со, бидејќи имам избори во април претседателски, во мај парламентарни, работам со одредена група на политички субјекти да направиме еден моќен блок, Фронт за спас на Македонија, така го викаме, и да се спротиставиме и пополека, но сигурно да ги рушиме овие од власт. Друго чаре немат и никој, верувајте, во криминални политички структури не сака чесни луѓе.